Од братучеди до кумови, далечни или блиски, семејните односи од секогаш се негувале. Иако македонските личности се мета на медиумите, сепак се чини дека нивните роднински односи не секогаш се познати на јавноста. Некои од нив го наследуваат талентот од своите родители и ја продолжуваат историјата, додека во други семејни околности има јавни ликови од различни професии. Александар Тарабунов го наследи талентот на својот татко Ванчо, но примерот го носат и пливачката Наташа Мешковска и актерот Димче Мешковски. Крвта не е вода. На македонската сцена има многу јавни личности кои се во роднинска врска. Ексклузив ви ги открива. Сигурно малкумина од вас знаат дека познатата скопска барбика Калтрина Балаш е во роднинска врска со пејачот Адриан Гаджа. Имено сопругот на Калтрина, Буцо, е прв братучед со познатиот пејач Адриан Гаджа, со кого често и се дружат и ги негуваат нивните фамилиарни односи. Кире Лазаров и Антонија Гиговска. Тој број еден во ракометот, а таа една од нашите најдобри вокали. Сигурно ве интересира каква е роднинската врска помеѓу нив двајца. Нема да верувате, но тие се далечни братучеди. Некој кажал: „Крушата под круша паѓа“, и навистина е така. Одличен пример за тоа се пеачките Виолета Томовска и Олгица Христовска. Веруваме дека малкумина од вас знае дека Виолета е тетка на Олгица. Очигледно сега ви е јасно зошто споменавме дека крушата под круша паѓа. Е, за оваа роднинска врска, веруваме дека ќе се изненадат повеќето од вас. Верувале или не, водителката Ирена Спировска е тетка на нашиот најдобар ракометен пикер Стојанче Стоилков. И Панчо од ДНК има свој наследник на македонската естрада. Не мислиме на неговите дечиња, бидејќи Андрија и Маријан се сѐ уште малечки за да го наследат тато. По неговите стапки тргна и младата и талентирана пејачка Мина Блажев, која полека но сигурно се пробива на музичката сцена. Е, сега на ред се и кумовските врски помеѓу познатите, кои тоа како ќе ве изненадат. Еј, море, куме златен, во небрано ти си фатен. Еј, море, куме бре, ке сето ти изгоре. Водителката Снежа Велков е во кумска врска со актерот Горазд Цветковски. Од каде оваа спојка? Навистина ни нам не ни е познато, но како велат повозрасните, за убаво нека е. Македонското девојче Каролина Гочева е кума на радиоводителката Ана Шутиновска од Антена 5. Да, добро слушате. Пријателството помеѓу нив две датира веќе 15-тина години и затоа не сме изненадени од оваа роднинска врска. Македонскиот ракометар Дејан Манасков е кум на Тамара Тодевска и поранешниот кошаркар Александар Димитриевски, или познат како Мачка. Долгогодишното пријателство помеѓу нашиот колега Борјан Јовановски и министерот за надворешни работи Никола Димитров пред неколку години беше кронисано со кумство помеѓу нив двајца. Македонската блогерка која инстантно доби големо внимание на социјалните мрежи, брои преку 100.000 следбеници на нејзиниот Инстаграм профил, бројка која ни актуелниот човек во земјава не може да ја постигне. Љупка Митрова истовремено привлече внимание и откако објави фотографија со премиерот Зоран Заев, и тоа не случајно. Верувале или не, токму господинот Заев е во кумска врска со Љупка Митрова. Веруваме дека од вас досега не го знаеле семејното стебло на познатите личности, но сега работите се многу појасни. Талентот не познава граници и истиот тој ги зближува најблиските.